Драги скопјани, време е. Го сакаме Скопје, ама уморни сме од истите проблеми. Уморни сме од загаден воздух, прљави тротоари, нечисти улици. Не ветуваме чуда и трикови, ветуваме напорна работа и резултати. Не смееме да бидеме општество што само критикува, а има отпор кон промени и напредок. Намалување на загадувањето на воздухот во Скопје. Систем за современо управување на отпад. Брз и доверлив систем за јавен транспорт. Јавни простори за скопјани, велосипедизам и алтернативен начин на превоз. Безбеден сообраќај во Скопје, Скопје град на културата, Скопје центар на наука и технолошки развој и отворен совет, транспарентно и одговорно управување за зелен буџет. Без разлика дали имате 19 и одите на факултет пешки или со велосипед, имате 25 и одите на работа со автобус, имате 40 и децата ги носите во градинка или училиште, имате 60 и сакате мирен парк за вашите внуци. Овие теми не поврзуваат сите. Не е доволно само да го сакаме Скопје. Треба активно да работиме за него. Имаме знаење и план и ни треба вашата поддршка и енергија за да ги реализираме. Затоа ве повикувам, искористете го своето гласачко право. Излезете и гласајте за луѓе кои ќе ја претворат оваа визија во реалност. Скопје, функционален град, град во кој што сакаме да живееме. За Скопје какво што го сакаме.